Растат македонската економија и македонските плати, а се намалува невработеноста. Вака во кратки црти може да се опишат последните соопштенија од Државниот завод за статистика кои се однесуваат на економијата. Според соопштението на Заводот за статистика, бруто домашниот производ во првото тримесечие од 2011 година пораснал за 5,1%. Најголем пораст забележан е во градежништвото и преработувачката индустрија. Со растот на економијата расте и вработеноста, па така според податоците на Државниот завод за статистика, во првиот квартал од оваа година активното население во Република Македонија брои 944.216 лица, од кои вработени се 649.575 лица или 68,8%, а 294.641 лице или 31,2 се невработени. Бројот на вработените лица во споредба со истиот период од минатата година е зголемен за 5,5%, а на невработените е намален за 4,8%. Иако мало, сепак зголемување има и кај просечната нето плата. Така, нето платата во април оваа година изнесувала 20.519 денари и во споредба со истиот период од минатата година зголемена е за 0,3%.